И понатаму Скопско лисиче со рекордно загадување на воздухот. Состојбата е алармантна, но ке скамерните станици на Министерството за животна средина измерија аерозагадување за неколку пати над максимално дозволеното ниво. 405 микрограми на метар кубен PM10 канцерогени честички. Оваа енормна загаденост тешко ја поднесуваат жителите на оваа населба. Меѓутоа во сите скопски општини синоќа загадувањето беше на многу високо ниво. Мерните станици покажуваат дека канцерогените PM10 честички во текот на ноќта надминале 100 микрограми, а достигнале до 400 микрограми на метар кубен. Во центар од 20 часот синоќа до 5 часот утрово концентрациите се над 100 микрограми, при што најзагаден бил воздухот во 20, 22 и 5 часот утрово. На мерната станица во Карпош најзагаден бил воздухот од 18 часот до 7 часот утрово, а загадено било и во 20 и во 21 часот со 235, односно 240 микрограми на метар кубен PM10 честички. Од 18 часот па се до утрово загаден бил воздухот и кај ректоратот. Концентрациите се движеле од 124 до 310 микрограми на метар кубен. Почнувајќи од денеска, во наредните 20 на дена, масовно ќе се чисти Скопје. Чистењето започнува од општината Бутел, а ќе заврши на кеот на реката Вардар. За акцијата ќе бидат ангажирани стотина невработени лица. Започнуваме на 23, 24, 11 во општина Бутел, четврток и петок, оваа недела. Општина Шуто Ризари 24 и 25, Општина Чаир 26 и 27, Општина Газибаба 28 и 29, Општина Аеродром на 30 и 11, Општина Аеродром на Општина Кисела Бода на 1 и 12, 1 и 2 заедно со Општина Аеродром, Општина Центар на 3 и 4, Општина Карпош на 5 и 6, Општина Ѓорче Петров на 7 и 8 и Општина Сарај на 8 и 9 12 и кеот на реката Вардар планираме некаде од 10 декември. Во зависност од временските прилики може да има поместување на овој план. Ова е една од најавените мерки кои треба да го намалат загадувањето во главниот град, која ќе се реализира секоја есен и пролет. Со цел намалување на загадувањето на воздухот во метрополата, Советот на град Скопје на својата последна седница одлучи да се воведе бесплатен превоз на патници до средно водно. Најавено е бесплатно паркирање во катната гаража Македонска фаланга и паркингот Дом на печат. Сепак загадениот воздух не им создава проблеми само на жителите на главниот град. Загадено е и во Битола со регистрирани 325 микрограми на метар кубен PM10 честички, Тетово со 375 микрограми, Кавадарци со 416 микрограми и Куманово со 391 микрограм на метар кубен.